Сега, народе, одиме со шампиони. Број 1, Јован Врклевски. На свој 13 години, растура во пионерска категорија. Шампион на Македонија сум веќе 3 пати, од која почнав да се борам, од моите 10 години. И до ден денес све сум шампион. Какво е чувството да бидеш шампион на државата во која што живееш? Па, се гордам. Убаво ти е на душичата. Да. Кажи ми, Јован, дали е точно дека ти обично ги победуваш твоите противници без изгубен поен? Па точно е, да. Не ми земале никој до сега многу поени. Све ја ги победувам, никој скоро не ми земал до сега поен. Каратистот Јован ги освоил Хрватска, Босна, Србија и Бугарија. Во Софија, 2/3 места таму освоив. И бев еднаш у Босна, у Сарајево, прво место таму освоив. Во Србија? У Србија исто така све прво сум, у Србија све прво сум. Никој не ми земал Србија поен. И на светско ниво е во врвот, а за тоа говори тренерот Деан Ристески. На Златната лига за млади, кај што доаѓа кремот од каратето, го освои 5-то место од 40-ти на репрезентативци. Златна лига од целиот свет и наш Јован е 5-то место. Да, да. Во Пореч се одржа. Ха бре, машко, алал да ти е. Желба му е да стане балкански, европски и светски шампион, а се почнало од гледање филмови. Мене ме привлече каратето од кога почнав да гледам филмови. Карате Кид и така некои други филмови. Као мал гледав. И викам ај карате да почнам. И дојдов туку во овој клуб, у Кизаме, ми се засвиѓа и до ден денес доаѓам. Значи, не ти викаат твоите, ајде, занимавај се со карате, тоа беше чисто твоја желба. Да, моја желба. Ми дое љубов кон каратето и почнав да вежбам. Денот не му е лесен. Тренинзите траат ли траат? Секој ден се одбива, од 6 сатот до 7:30. Значи, тебе не ти ја мака. Одиш во школа, се враќаш од школа, малце ќе каснеш и доаѓаш на тренинг, а? Да, и благодарение на мојата класна Анета Чаковска, што ме пушта да отсутствувам од часови. Храната мора да биде контролирана. Ако треба да идеш у полесна категорија, треба да скинеш килажа, да не пиеш, треба газирани работи, такви. Да не јадеш блага. Шампионче! Тренерот Деан пак има збор. За Јован, еден од најталентираните надпреварувачи во Македонија и на Балканот. Сега предлагам малку да го доближиме каратето како спорт. Како се освојуваат поени? Поен со рака во глава и во тело 1 поен, со нога во тело 2 поена и со нога во глава е 3 поена. Исто има и чистење, доле е 3 поена. Тоа чистење мислите ако го покосите противникот, да, доле да падне? И доле да го завршиш. А што ќе се случи ако некој нонстоп бега? Казна се добива, 4 казни се дисквалификува противникот. Нема бегање? Нема. И на Јован тешко кој може да му избега. Епа, шампиони, ќе дојде ден кога целата нација ќе се радува на вас.